Пожарот во еден од најголемите објекти, Глобал во Струмица, е всушност реалноста која може да се случи било кога и било каде. Но помошта, хуманоста и големината се оние кои се гледаат и навистина ценат во вакви тешки моменти. Општина Штип солидарноста ја покажа со самоволно учество во гаснење на пожарот. Внимавајќи на преку социјалните мрежи, дознавме дека има голем пожар во Струмица, во комплексот Глобал, и веднаш со контактот на нашиот градоначалник Сашо Николов со градоначалникот на Струмица, решивме да испратиме и ние помош. Помошта е испратена, мислам, помош при интервенцијата, испратена со едно противпожарно возило и екипа од четири пожарникари. Но веќе во 12:30 пополноќ или 24:30 ние тргнавме за Струмица, екипата безбедно стигна во Струмица, учествуваше во акцијата на гасење се до завршетокот на пожарот и веќе во 15 до 5 часот нашата екипа беше во базата, односно дојде во Штип. Бидејќи стануваше збор за пожар во урбана средина, противпожарната единица Штип на местото на настанот пристигна целосно опремена, со опрема која се користи за гаснење на пожари, како и заштита за пожарникарите. Проблемот е во тоа што неисправноста на хидрантските мрежи доведува до тоа, ние, знаете, тоа е одреден капацитет на вода во возилото, зависност од возилото 5, 4 тона вода. Ние при интервенцијата и во зависност од тоа со колкав млаз работиме, ние го испразниме ова возило. И мораме, доколку има доволно хидрантска мрежа на лице место, да го дополниме, добро е. Доколку не, ние мораме да се вратиме и да го наполниме возилото, односно од најблиската хидрантска постројка. Тоа значи губење на време, губење на енергија, а ние сме како пожарникари нон-стоп во борба, така да кажам, со времето. Што побрзо отидеме, побрзо дејствуваме, штетите се многу помали. Територијалната противпожарна единица Штип располага со 32 пожарникари, шест противпожарни возила и едно теренско возило, сите од најразличен период, една цистерна и едно возило за дејствување при сообраќајни незгоди. Мислам дека пожарникарството и време е да дојде во една поголема оперативна подготвеност, бидејќи не знаеме кога што ќе се случи. Случајот во Глобал во Струмица ни го покажа тоа, Хрватска ни ја покажа исто така дека овие сили се неопходни, но доколку не се добро опремени, многу малку може да постигнат во даден момент.